Председателот на ДИК Александар Даштевски на пресконференција предмалку најави дека изборниот процес на некои избирачки места ќе продолжи и по 19 часот поради проблемите со апаратите за идентификација. Како што кажа во Државната изборна комисија Ивана Стојановска, имаме во живо обовестите. Ивана Даштевски најави дека со ова и ќе се продолжи изборниот молк. Ајде да чуеме повеќе детали околу ова. Да, токму така, Борче, на последната пресконференција овде во Државната изборна комисија и официјално беше соопштено дека гласањето ќе продолжи и по 19 часот. Очекувањата се дека во поголем број на избирачки места ќе биде продолжено гласањето, се додека не гласаат сите гласачи кои што до 19 часот ќе се затекнат на избирачките места. Со цел да не се прави гужва за која што бевме сведоци во текот на денешниот ден, поеден член од избирачкиот одбор ќе биде надвор и ќе ги упатува гласачите до гласачкото место. Со самото тоа што се продолжува гласањето, исто така председателот Даштевски, повекувајќи се на изборниот законник, рече дека ќе се продолжи и изборниот молк. За сега не се знае колку време ќе биде продолжен, затоа ќе информираат од овде од Државната изборна комисија кога точно ќе заврши изборниот молк. Во однос пак на медиумите кои што сега се зависни од тоа од изборниот молк, околу тоа што ќе смеат да објавуваат, а тој не даде некое конкретно објаснување како тие ќе треба да действуваат по 19 часот. Меѓутоа, можеме да констатираме дека ова е преседан и дека вакво нешто досега се нема случено, односно дека изборниот законник не предвидува ништо во однос на изборниот молк. Предлагам да слушнеме повеќе од неговата изјава. ДИК останува на претходно дадените насоки до избирачките одбори да им се овозможи да гласаат сите гласачи кои ќе доаѓаат да гласаат до 19 часот и ќе се наоѓаат надвор пред објектот за гласање. Гласањето на овие лица ќе трае временски се додека е потребно да му се овозможи правото на глас и на последниот гласач. Изборниот молк трае додека трае гласањето, кога гласањето трае до 19 часот. Минатата година или до 21 официјално траеше. Сега кажуваме дека нели сите оние што ќе се затечат на местото на гласање. А тоа е според изборниот закон. Треба да им се дозволи да гласаат. Бидејќи има големи гужви, може и ќе се затекнат пред местото на гласање. Рековме дека нели на почетокот дека треба едно лице од избирачките одбори, сме ги известиле, треба едно лице да им каже да излезе и да ги сместува, односно да ги распоредува полесно да влегуваат и да не влегуваат други лица освен тие што се затекле и во дворот и во ходникот. Добивме некои информации дека некои членови на избирачки одбори престанале да гласаат со убизите, уредите за биометриска идентификација на гласачите, попознати како фингерпринт апарати, да бидејќи така ги викаат луѓето, за да биде тоа јасно. Значи, тоа се незаконски одлуки на тие лица и сугерираме да продолжат да гласаат со овие УБИК апарати, бидејќи воспротивно, доколку не се гласа така, согласно со измените во законот, гласањето ќе мора да биде поништено, а овие лица ќе мора да бидат санкционирани, бидејќи тоа го направиле без одлука на ДИК. И затоа апелираме да се продолжи гласањето со УБИК апаратот, за да не дојде до вакви последици. А Ивана, што велат последните податоци за излезноста за гласање? До колку часот е последниот пресек? Борче, последниот пресек кој што беше соопштен овде во Државната изборна комисија во однос на излезноста е до 17 часот и заклучно со 17 часот на гласачките места во низ државата излегле 41,38 од граѓаните, а пристигнати се податоци од 73,13% од избирачките места. Ќе соопштам неколку од процентите за излезност по општини: 40,27% во Аеродром, 39,9% Арачиново, 45,9% во Берово, 40,7% во Бутел, 52,37% во Валандово, 64,27% во Вевчани, која што е меѓу општините каде што досега има најголема излезност.
Исто така, како што можевме да слушнеме и од изјавата на председателот на ДИК Даштевски, тој апелира гласањето до 19 и по 19 часот да продолжи со фингерпринт апаратите, а не по стариот модел, односно со УВ лампи и со спреј. Повеќе детали околу излезноста и споредба околу излезноста на денешните избори со предходните изборни циклуси предлагам да слушнеме од прилогот на колегата Јован Ѓорговски. Правото на глас на локалните избори до 17 часот го искористиле над 550.000 граѓани или околу 40%. Според платоците од Државната изборна комисија, излезноста до 17 часот покажува пад во споредба со локалните избори во 2017 година, кога излезноста во истото време било околу 49%. Заклучно со 17 часот, според платоците на Државната изборна комисија, најголема излезност имало во дел од општините на истокот од земјава, односно во Крива Паланка, Кратово, Карбинци и Лозово. Според платоците на Државната изборна комисија, најмала излезноста во западниот дел од државата, особено во општините Боговиње, Маврово, Ростуша, а ниска излезноста и во општината Чашка. Во скопските општини пак излезноста речиси на секаде иста со исклучок на Шуторизари. Во главниот град најголема излезност има во Карпош, најмала во општина Шуторизари, каде правото на глас до 17 часот го искористиле 25%. Сликата била сосема поразлична пред 4 години, кога излезноста во скопските општини, речиси на секаде, било околу 50%. Од останатите поголеми општини во Македонија пак во Битола до сега гласале 44,36%. Во Куманово 34,05% од граѓаните, а во Штип 48,99%. Споредено со изборите пред 4 години, во овие општини може да се забележи пад од неколку проценти во однос на излезноста до 17 часот. Така, тоа беа податоците околу излезноста, споредено и со предходните изборни циклуси. Инаку само да напоменам дека и во текот на денешниот ден се очекува и во текот на вечерта, овде постојано да се ажурираат податоците за излезноста, а потоа секако и од резултатите од овие локални избори. Меѓутоа, она што можам да го напоменам е дека сега во моментот на телевизорите овде во Државната изборна комисија, страната на ДИК се ажурира, така да не би можеле да кажеме колку е конкретната бројка на излезеност во овој момент. Инаку, на крај само сакам да напоменам дека причина за денешните гужви на избирачките места, како што посочи председателот Даштевски, е слабиот квалитет на отпечатоците кои што ги добиле од МВР, како и тоа што овие избори се спроведуваат под посебни здравствени протоколи поради COVID-19. Во однос на тоа сакам да напоменам дека овде во седиштето на Државната изборна комисија не се почитуваат протоколите за заштита од COVID-19 и дека овде е невозможно присутните медиуми да ја одржуваат потребната дистанца. Следната пресконференција овде е закажана за во 19 часот. Студио. Ивана Стојановска, во живо, за вестите во 18, од Државната изборна комисија ти благодарам. Голем дел од граѓаните денеска се пожалија за текот на гласањето и проблемот со апаратите за идентификација. Повеќе од Катерина Капковска. Редици и гужвини с повеќе избирачки места широм земјава предизвикаа и проблемите кои се појавија со апаратите за отпечаток од прст. Низа граѓани од повеќе општини пред камерата на Канал 5 се пожалија дека фингерпринт апаратот не ги препознал, па морале да гласаат на стариот традиционален начин. Фаќа мала потешкотија за идентификација на фингерпринтот, се заврши све ово. А каква потешкотија имаш? Па не се регистрираше, не го примаше. Мислам дека е малку преспоро, се чека, како да сте на некој меѓограничен премин и гранична зона. Но... Повеќе пати се повторува тоа со прстот и се губи време. Да пронајдоа ли на крај? Не, не ме пронајдоа во списокот, ама не со апаратот. Ке мене не се ја морав утисок по стариот начин. Не ме најдова. Не успеавте? Не успеава. Колку пати се обидовте да... Па два пати повторива. Ние по старите. Моравме да... Моравте со мастило? Со мастило, да. Ова се први избори на кои се гласа со уреди за биометриска идентификација. За таа цел набавени се 4000 уреди распоредени на 3480 гласачки места. Фингерпринт апаратите купени се од германската компанија Дермалог во вредност од 11 милиони евра. Во продолжение одиме со Биколка за тоа како тече процесот на гласање во Скопје и во Македонија. Како во моментот тече гласањето, повеќе детали од Сања Трајковска-Ставров, која е во Чаир. Сања, има ли се уште проблеми со апаратите за идентификација тамо?
Да, Борче, има се уште проблеми со апаратите за отпечаток од прст, па сликата во избирачките места во Чаире следна. Членови на избирачките одбори пробуваат со средствата за дезинфекција да ги исчистат апаратите, па дури и да ги дезинфекцираат прстите на гласачите за да целиот процес се забрза. Иако морам да констатирам дека тука во избирачките места во Чаир, во основното училиште Тивиус, кое може да го видите зад мене, нема инциденти, има зголемена фреквенција на гласачи. Меѓутоа, според председателите, односно подпредседателката на едно од избирачките места, се течело во најдобар ред. Сепак, дел од граѓаните не успеале да ги пронајдат со апаратчето, односно преку оттисок, отпечаток од прст. Тука предлагам да слушнеме изјавата на подпредседателката на една од избирачките одбори на избирачките места во Чаир. Искрено имавме проблеми, да. Од ново избирачко место има преку 700 гласачи. До сега се остварени некаде околу 250 и 40 гласачи имаме што не можеше, значи новиот апарат биоптронот да ги пронеде, што моравме да со дозвола нормално од ДИК да им дозволиме да гласаат со на стариот начин со употреба на спрејот и на увеламбата. Така, чирчани излегоа барем од она што може да се забележи од терен во поголем број на гласање, меѓутоа дел од нив не очекуваат никакви промени по изборите, сепак велат дека процесот избирачки се одвивал добро. Тука да ги слушнеме и нивните изјави. Дали се беше во ред внатре? Супер, да. Има не отпечатоци од прст? Имавте проблем да... Не. Што очекувате после изборите? Нешто ќе се промени? Ништо. Брзо ве не најдоа и убаво, баш сум задоволен за тоа, зашто иде така регулално и сум многу задоволен. А има едни апарати за отпечаток на прст? Имаше некаде проблеми? Тука, кај вас имаше? Не, немаше. Испадна убаво, све ми искочи целата доса и така. Добро беше, во ред беше. Ве најдоа лесно со отпечаток? Да, не најдоа. Пред да дојдеме во избирачките места во Чаир, ги посетивме и дел од оние во центар. Таму беше мирна атмосферата попладне, немаше голем број на гласачи и гужвата, велат, од избирачките одбори била некаде од 13 до 15 часот. Сепак и тие потврдуваат дека имале технички проблеми со оние апарати или фингерпринтови. Да ја слушнаме изјавата од председателката на еден од одборите во центар. Изборниот ден помина во најдобар ред, немаше некои проблеми. На одредени периоди се ствара гужва за гласање, меѓутоа се е во ред. Кој период беше ова денеска? Гужвата беше така околу 13 часот до 15, меѓутоа гласачи има во тек на целиот ден нонстоп. На што се должи ова создавање на гужва? Создавањето на гужва се должи малку на проблеми со апаратчето. Малку треба подолго време додека ги идентификува одредени гласачи и затоа се одзема време па се прави мал застој. Дел од граѓаните што ги пресретнавме велат дека сепак не успеале да се идентификуваат биометриски преку апаратот. Кога предлагам да ја слушнеме и анкетата што ја подготвивме и ја направивме во центар. Дали имаше проблеми во однос на апаратчето за отисок од прст? Не, се функционираше беспрекорно. Ја одбутал сум, овде работам. А во Бутел како е? Како беше атмосферата? Имаше гужва? Па, на две имаше, како беше, 29-13. Така, а беше окей со фингерпринтот со отисокот? Облесно ве препозна? На десно, не на левата ме препозна. На левиот прст. Морав со лична карта и со прст. Не се фате, не знам зашто тука сум од 80-та година во оваа зграда. Кажете, не се фати прстот. Така, пред централното подраче ги посетивме избирачките места и во Шуто Ризари. Морам да констатирам дека таму имаше преголема гужва, дека буквално десетици граѓани чекаа пред избирачките места за да го остварат своето право на глас. И таму, како во другите изборни места, техничките проблеми беа причина за гужвите. Во дел спомена и од Државната изборна комисија, ќе се остави простор да гласаат подолго од 19 часот. Студио.
Ти благодарам Сања Трајковска Ставров за текот на гласањето во Чаир, во Центар и во Шуторизари. Остануваме и натаму во Скопје, одиме на гласачко место во Ново Лисиче, Скопје. Таму е Тамара Стојкова, па Тамара, ако се слушаме, да чуеме како минува таму гласањето. Дали се забележани некакви проблеми? Борчо, очигледно некое непишано правило е дека одзивот на гласање секогаш е најприсутен во доцните попладневни часови. Па така е и денеска, барем од она што можевме да го видиме изминативе час, час и половина, како нашата екипа овде во основното училиште Лазо Ангеловски, во скопската населба Ново Лисиче, во општина Аеродром. Се уште од тоа што можам да забележам, има голем број на луѓе кои доаѓаат во овие последни 40 на минути да го остварат своето право на глас пред да се затворат гласачите. Кутии. Инциденти или пак прекин на гласањето за сега немало, како и во останатите изборни места кои ги посетивме, така и тука се појавиле одредени проблеми со апаратите за биометриска идентификација на гласачите, па во интерес на времето и во интерес на тоа да не се прават поголеми гужви на гласачите, им било дозволено да се искористат и оние досегашни методи за гласање. Подпредседателот на еден од избирачките места во училиште сепак впрочем истакна и дека гласачите треба да имаат одредено разбирање, бидејќи и тие како дел од избирачките одбори првпат работат со ваков вид уреди. Да слушнеме изјавата во продолжение. Овие апарати се сега првпат кои што се и мислам дека е добра работа, ама со тоа што се уште не апаратите не се во возможност да речеме ние да ги користиме. А иначе се снајдовме на некој начин. Тоа е добра работа. Е сега тоа што негдека има застој до апаратот, тоа ние не сме виновни. И затоа решивме ние да одиме, да речеме, и со помош ние, со оно отисок. Тоа е најрелевантно, мислам. Граѓаните кои ја анкетиравме велат дека релативно брзо го завршиле процесот на гласање и дека во училниците, односно во неколкуте избирачки места кои се наоѓаат во училиште, се задржале некаде околу 5 до максимум 10 минути. Од новиот градоначелник на општина Аеродром не очекуваат ништо посебно, туку едноставно тој да работи домакински. Да ја слушнеме анкетата. Немаше гужби, немаше. Колку време се задржавте внатре? 2 минути. Имаше проблем со апаратот? Не, немаше ништо. Немаше. Што очекувате од новиот градоначалник на Аеродром? Да работи. Не знам дали ќе очекуваме нешто или исто ќе биде. Зошто? Затоа што како викат сите се исти. Дај Боже да не е на полошо. Двајцата бевме, гласавме и апараче не работи, значи тоа е како нови кондури кога купиш, да ги носиш и рани. Се задржаме може 10 пати, едниот, другиот прст. И после, па со, по список се подпишавме. Така, Борче, таква беше атмосферата во изминативе час и половина овде во основното училиште Лазо Ангеловски, како што кажав, навистина имаше голема фреквенција на луѓе, се уште има, се број ситно до затварањето на гласачките кутии. Ти благодарам Тамара Стојкова за текот на гласањето во општина Аеродром и конкретно во Ново Лисиче. Продолжуваме со останатите содржини. Локални или историски избори? Кого граѓаните ќе наградат, а кого ќе казнат? Вечерва. Специјална емисија. Локални избори 2021. Резултатите од минута во минута. Ќе ги анализираат и коментираат. Сашо Ордановски, Драган Павловик Латас, Еса Драхик, Бранко Геровски, Љубиша Николовски, Сафет Бишевац и Љупчо Зиков. Кој ќе триумфира, а кој ќе капитулира? Гледајте на вашиот омилен канал 5. Видовме како тече изборниот процес во Скопје и Скопските општини. Сега одиме малку во внатрешноста, поточно во Делчевско, каде нашиот репортер Игор Манасиевски се јавува од уште едно интересно место за гласање. Па да чуеме, Игор, каде е точно сега ова место и како таму се одвива гласањето?
Така, Борче, се јавуваме од уште една интересна локација. Ако не барате на мапа, ќе не најдете најзафрленото село во Делчевско. Тоа е село Селник, многу близу до границата со Бугарија. Гласањето се одвива непречено, но можам да кажам дека се работи за многу интересно село, бидејќи самото село е толку расфрлано, раштркано по ридовите, број 30 на куќи, а воопшто нема жители кои што постојано живеат. Тука од избирачкиот одбор, како што велат, сите живеат во Делчево и доаѓаат зашто се водат полични карти од ова село, доаѓаат специјално за гласање. Гласањето тука доскоро се одвивало во близната црква која што била во близина на селото, но од пред неколку години префрлено во приватен објект. Сега се наоѓаме пред една приватна куќа во која што никој не живее, тука само се отвораат портите буквално кога има гласање за избори, да се одвиваат изборите. Едва ги најдовме, среќа што во црквата каде што појдовме да го бараме избирачкото место каде е 0599, имаше и други луѓе кои што го утнале патот, па некако на нив им објаснија каде треба да додат, па ние по нив успеавме да дојдеме да го најдеме ова избирачко место кое што не знам како друг ше би го нашле и како да објасниме на некој каде сме и како да го најдат. Многу интересно е тоа што се работи за вкупно 11 гласачи, од кои што веќе според нивните сознанија еден е починат и најверојатно до година можеби ќе биде укинато ова гласачко место, бидејќи за под 10 лица се префрлаат во најблиското место за гласање. До сега излезноста им е солидна, веќе имаат 6 лица кои гласали и вчера едно болно лице, тоа се 7 од вкупно 11. Да ги погледнеме кои со нивните изјави, како течеше гласањето. Црквата со години се гласаше там? Да, со години беше и така. Сега го најдовте малце непристапно тука. Така. Да. Малку тешко за ноѓе. Епа, тешко е, са шо да правим, морате каде. Гласањето се одвиваше до црквата, имаме старо училиште. Таму се гласаше во зградата, него после некој префрлија овде во ова куќа да се гласа. А таму беше подобро да се гласа во таа зграда. Зошто? По приступочно асфалт има до на 100 метра. Овде по црн пат, ама околностите така наложи. До сега имаме од вкупно 11 избирачи, имаме 5. Излезени се 5, вчера имавме еден болен и така, значи се тече во најдобар ред, нема никакви проблеми. Ниту имаме проблеми со апаратот, значи во ред се. Игор, се уште сме под импресија од минатите вести од она избирачко место кое поранешно училиште, сега има друга намена, но сепак останало да функционира како избирачко место и таму течеше гласањето. Пајде да ги подсетиме гледачите за што станува збор. Многу интересно раздвижено беше за вестите во 15 часот од каде што се јавивме од село Нов Истевник, раздвижено од повеќе аспекти. Фармата со магариња, која што некогаш била училиште, а сега е приватен објект и е фарма со магариња, една од ретките во Македонија, многу интересен перспективен бизнис за производство на магарешко млеко. Во предниот дел, во еден дел од фармата, останала навиката за гласање и човекот што сега ја има фармата, без никакви проблеми, дозволува таму да си продолжи гласањето, кај што се навикнале луѓето да доаѓаат на гласање, иако сега има сосема друга намена, иако таму сега буквално се одвива многу интересен агробизнес, односно одледување на магариња. Изборниот процес течеше нормално, без никакви проблеми. Само единствено се пожалија дека бидејќи е сезона на собирање на ореви, голем дел од гласачите им биле толку зацрнети и замастени прстите што многу било проблем за отпечаток од прст кога требало да даваат, па го надминувале тој проблем со лични карти со идентификација. Да ги погледнеме кои се нивните изјави. Позади вас или одма до вас е фарма за магариња. Од секогаш ли тука се гласа? Добро, од секогаш тука се гласаше, тука беше школо од прво до четврто деление, се гласаше, не имало примитби ни од ОПСЕ, ни од другите тука што са не поседували. Секогаш ли тука се гласало во ова училиште сега што е вака фарма за магариња? Дали малце ви е невообичаено? Не сметано. Сега е посредено него порно. Игор, дали има уште некоја информација да се додаде за тоа како тече процесот во внатрешноста во Делчевска?
Во Делчевско за сега нема никакви проблеми. Одени информации што ги имаме, се тече во најдобар ред, се чека, се ближи крајот на изборниот процес и да се сумираат резултатите, да се подготвуваат извештаите. Игор Манасиевски за процесот на гласање во Делчевско, ти благодарам. Од Министерството за внатрешни работи велат дека гласањето се одвива мирно и за сега не регистрирале посериозни нарушувања на јавниот ред и мир. Полицијата од МВР вели дека нема потврда за информации дека се вооружувале лица за попречување на изборниот процес. Михела Димовска ги има деталите. Мирно, без поголеми инциденти, вака Министерството за внатрешни работи го оценува одвивањето на изборниот ден. До полицијата од отворањето на гласачките места до сега пријавени се десетина инциденти, меѓу кои физичка пресметка меѓу две лица пред избирачко место во гостиварското село Рачане, пријава за вршање на изборен подкуп во Топанско поле и Шуто Ризари, како и неколку пријави за агитирање и вршење притисок врз гласачи. Едно лице е пријавено дека на гласачко место во Чешиново Облешево со лажни документи се представувал дека е представник на ДИК, а жена од Росоман гласала иако знаела дека е позитивна на коронавирусот. Апелирам до граѓаните да продолжиме да ги почитуваме нели законите и да се воздржиме од инциденти, а доколку има било каков проблем односно нарушување на изборниот процес, веднаш да пријавите во полициска станица. Пријави се поднесувале и до Комисијата за следење на евентуални нерегуларности која формираше јавното обвинителство. Во Гостивар е оформен предмет по поднесок од политичка партија во врска со сомнение за вршење притисок и агитација во избирачки места, во Скопје за уништување на изборен материјал, а во Кочани пријавени се повеќе настани поврзани со агитација на гласачи. Посебно внимание во јавноста предизвика известувањето на обвинителството дека утринава до нив пристигнал допис од амбасадата на САД во земјава, во кој известуваа дека едно лице од политичка партија вчера се обратило до амбасадата и споделило информација дека 83 лица, предходно осудувани, кои се на слобода, добиле огнено оружје со цел попречување на изборниот процес, како и дека друг познат сторител на кривични дела поседува оружје и дека на денот на гласањето ќе го загрози животот на членови на политичка партија. Од МВР вела дека се преземени сите потребни мерки и активности и досега нема никаква потврда за изнесеното. Полицијата апелира до граѓаните да не се вознемируваат и слободно да го искористат гласачкото право. Од ОПСЕ од ИХР велат дека го следат процесот на гласање, нивни наблюдувачи од рано утринава биле на отворањето на гласачките места на повеќе локации широм земјава. Тие велат дека ги нотираат сите детали, а со извештај за текот на првиот круг од изборите ќе излезат во текот на утрешниот ден. We have a team of 165 observers, of which 126 short-term observers deployed across the country. This has enabled us to do systematic observation in polling stations. Again, last year we were not able to do it. We observed opening in 54 polling stations, and we will continue. We are continuing to observe as I was able to before coming here. This is new technology, so like the voters, we are watching how it unfolds. It would be early to make any conclusions, but we take note of all the difficulties, if there are any, and voters' response, and we will see at the end of the day. For our assessment, as you know, you have to wait until tomorrow. Слободни, фер и транспарентни избори се суштински за секоја силна демократија, објави амбасадата на Соединетите Американски држави на својата Facebook страница. Денеска им аплаудираме на граѓаните на Македонија кои своето право на овој витален демократски принцип го остваруваат на локалните избори широм земјата, стои во објавата на американската амбасада. И тука почитувани вестите завршуваат. Вие останувате и во продолжение на Канал 5 со специјалната емисија посветена на коронавирусот «Војна против COVID-19» со Мирјана Мирчевска-Јованович. А веќе од 19 часот и отвореното студио со Гоце Михајловски, каде во живо ке ги следите изборните резултати и се разбира разговор во студио со најавените гости. Пријатна вечер со Канал 5.